Партнерски проект на институции, спортски клубови и асоцијација од пет земји од Балканот денес беше презентиран на УГД Штип. Основна цел на проектот е анимирање на Z генерацијата од 12 до 17 годишна возраст да го развиваат спортскиот дух за сметка на преголемата посветеност над компјутерската технологија. Проектът ще помогне на родителите да мотивират своите деца да тренират повече, да са по-активни в залите и по този начин ще привлечеме повече деца да спортуват. Доприносот на еден од партнерите на овој проект, УГД Штип, е следниот. Ние предложивме активности како да се работи повеќе и со децата и со родителите, за тие заеднички да се вклучуваат и во заеднички активности во домот, да ги промовираат тие морални вредности кои што се дел од теквондото и дел од спортот, меѓутоа и во исто време да поминуваат повеќе време заедно на натпревар, на следење на натпреварите, следење на тренинзите и така натаму. Инаку, основен носител на овој меѓународен проект е Централниот полициски теквондо клуб во Софија.